Najubava muzika za sekoj od nas i sekoj den, sekoj čas buba mara je son nas. Stvarno mislim aplauzov podugačko ke traje. A što je ova rekao, ova godina buva mara kako Oskarik je bilo, kimalo nagradi, poznati, glumci, pejači, šamari. E pa ja do sada se vidov i glumci, i pejači, i nagradi, šamari, ušte ne vidov. Се утепавте овде, кој стигне зборење, се утепавте за се и се што ја не видов некој да стане шамар да удри на некој. Изгледа шамарите кај нас ги местат да бидат. Изгледа па, ја и ти ќе го јадеме кој секоја година, жртвени јагниња. Ме места една година технички, една заменски, за јубилеј кјоте ќе јадете. Супер, гледам ме местат позади, излези, излези, баце, оди, излези, кажи, спомни некој од публика, поздрави ги, шо да спомнам, бе? Ме разбере некој погрешно, кој што сум ситен мал тука, дојме зашляпа на лице место, ќе ме утепа, бе. Шо да спом... Е, да ти кажам одма. Видам ли некој друг збори ме станува, паѓам, глумам мртов овде. Не планирам да се брукам ја. Ја од сите најпаметен да го јадам. Па ме места двика излези, спомни ги у публика, види кој седи, поздрави ги. Еве, гледам кој седи у публика. Сакам да ги поздравам, страф ми е. Е, го гледам, генерал Стојанче Ангелов, нозе ми се тресат. Нозе ми се тресат, шо да спомнам, бе? Баш кога, увек кога ќе го видам Стојанче Ангелов, паника ме фаќа, мислам, криза има некоја. Мислам, држава во криза е. И сега замисли ме разбере Стојанче Ангелов нешто погрешно, колку ствари има испо искршено, стане тука не шамар со глава, ме разбие колку керамида ми искрши овде. На лице место, ме место, тој будала сум, не ти спомням никој, бе. Будала, ја ќе ги... Па вика, спомни и кажи, генерал Стојанче Ангелов со гранче гасеше пожар. Не ти спомињам, бе, бе, будала. Ме утепа овде, ништо не спомињам. Не, бе. Па вика, после вика, излези, најавија Тања Кочовска. Абе, ајде. Ја будала сум, иди ти најавија Тања Кочовска. Дое тука помине преку мене, ме смачка, ме утепа. И пази се мене, крупните ми се паѓаат да ги најавувам. Сите големите излези ти најави ги, будала сум, ке се брукам овде. Баш кај ја видов са бајле Тања Кочовска, кој шо беше нервозна, викам, кај си бе Тања Шоприч? Бегај ти, но и ти ја пукнам и тебе, една нервозна сум. Аман бе, викам, шо? А вика, бев са бајле у еден бутик, демек да се облечам, девојчето шо работеше, от так ми извади. Шо, викам бе, Тања? Па влагам, викам, и викам на девојчето, абе, имате нешто вака ко за мене? Девојчето ми вика, извини да проверам на колешката, пола баница од доручек и остане. Викам, види, Тања, колко е нервозна, уште ја и фалам да ја најавувам. Абе, не, аз споминјам ни Тања, никој не ти споминјам, бега. Не, бе, не, местат. Мене ми вика, најавија Тамара Тодевска. Како бе Тамара, како што ја знаеме, сите темпераментна, непредвидлива, да ме свати нешто погрешно у најавата, да се качи на цена, да треба шамар да ме удри, да ме утне. Еве, збора ми ме гледа за ебано. Ке ме утне еднаш, ке ме утне два пути, ама трет пут со нешто ке ме закачи, мислам. Ке ме погоди, ке ме уте, па ке паднам тука, после ке се извинува и ке треба да ме тетовира. Па замисли, Гоце Делчев, Питу Гули, Даме Груев, Сандански, Тину и Атанас. Ни запирка, ни бутур, све споено, нема шанси. Све крупни... Сум будала, не најавувам никој. Све крупните ни се падна, големите.
Као некој поситен не ми се падна, Панчо, пример. Да го најавам, да го спомнам нешто. Е, слушай за Панчо, едино добро што не се пласиравме на светско на фудбал е што го спасивме Панчо, не мора па да ги тетовира цела репрезентација на него. А сите знаеме дека телото на Панчо е мало и нема место за две фудбалски репрезентации. Нема. Једино нешто, ако направиме успех, некој тенис, нешто па за тенисер, еден има место. Само да не е со некој долго презиме, да не е нешто Хаджи Константинов, некој таму. Пократко нешто да е. Ама не знаеш ме, ке се качи сега Панчо и да се најути, да се качи тука Шамар да ме удири низо, ке нема да ме стигне овде, ке ме цивне сам. А не се знае ни со Панчо, ако дое со Андреј, на ушка да му се качи тука, ме запукаат цирк де Солеј ми направат на сцена овде. Не споминјам ни за нив, бе, за никој не ти споминјам. Не, ја му реков, викам, Ранко, оваа година, ако сакаш да наступаме, викам, едино можеш да збориме за глумци, нели, наша фела, театар. Ми вика, кој глумци, бе, баце, никој не ве знае. Е, па му викам, што, па, вика, за политичари ке зборите, вика, они се звезди у државата. Нив сите ги знаат, ги познаваат. Еве, вика, кажи некоја смешка, вика, за Таче. Кој е Таче, бе, Ранко? Ми вика, како бе него знаеш, вика, премиер ни е на државата. Мендух Таче ни е премиер на државата. Вика, не бе, Димитар Ковачевски Таче. Од каде бе, Ранко, ниц сме го гласале ни ништо, викам, од кај премиер? Вика, спомни нешто за него, вика, и ке биде у публика, глед го у очи. Баце, како изгледаме? Вика, ке го видиш, не можеш да гутнеш, келјафе. Ја гледам, гледам. Освен Перо Античене, онде што е келјаф. Ферус Мустафов. И баце што е про келјан, ја друг келјаф не гледам. Башка за келјави не ти зборам. Па за тоа беше и шамарот на Оскари. Му викам, не ти зборам за келјави, бе, не ме мести. Ми вика, добро бе, баце, фати ги овие со коса што се. Викам, политичарите, вика, да, викам, кој? Па е, вика, чепни го малце Али Ахмети. Викам, Ранко, него 30 години никој не го чепнал, ја да го чепкам. Не сум будала. Не сум ненормален. Таман се оженив. Ми вика, добро бе, вика, ајде, фати го, вика, малце Апасиев. Апасиев? Шанса нема, како што е напад, нервозен цело време. Ме свати нешто погрешно, се качи на сцена, ми направи лева, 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 малку десна, малце поише десна. Да не знае со која да ме удри гилотиња оти до Француска револуција. Ич не ти споминјам, за никој ништо не зборам денес. Е, едино може за Кили да спомнеме, пошто не е тука. Поздрав, Кили. Па не живее тука, шо можем да спомнам, нема опасност за мене. За Кили увек има опасност. У Еквадор живе, ај Кули има, шо, ха-ха-ха. Најболје за никој ништо да не збориме оваа година. Да не спомнуваме за ништо, само да си најавиме. Затоа да не објаснуваме многу, да не јадеме шамари, гледам, добро поминавме, не стана никој. Имаме чест да ви ја најавиме. Тамара Тодевиќ, сестра Таратјана Дапчевска. За да ја додели следната награда. Браво, баци. Си отиде?